Ова е блиску до моето место, едно на море, на Северното море, ова е Винтерси. Така, за овај дел од Англија е малку така како туристичко местенце, ама не е нешто многу големо, тоа е мало место, не е нешто кој знае колку симпатично во споредба со некои други слични места. Ама ипак, така само сакав да ви го покажам. Еве го Северното море. Ова е 5 километри од моето место, може 6 некаде. Вака, тука идам секоја среда на базен. И тука идам на забар, нешто да купуваме. Така. Многу блиску до нашето место. Е, онаму во позадина што се гледа таму со плавиот покрив. Тоа е базен, тоа мислам. Е, така. Не е нешто кој знае шо интересно. Ама, нели, така само сакав да ви покажам. Еве го морето, ова е катастрофа. Не е ни плаво, не е ни солено. Уште малку не е ни море. Како во Грција, де? Правам компарација. И така, инаку овдека луѓето, ете, ги расшетува кучината, си го користат оваа патеката тука за расшетување. Така. Интересно. Малку интересно за да се види малку. Инаку ова е мало градче, околу, како да кажам, како селце некое, околу 2-3 илјади жители можда. Ама уредено, знаеш, како секаде во Англија. Вака уредено, како мали градчина, дури да ти е мило да живееш во некое селце. Мирно, тивко, так, нема многу џева, се е средено, сите услови за живеење ги имаш како во град. Секаде централно греење, секаде се што треба, за канализација, за вода да не зборувам. Супер, а? Мислам, тие основни работи, секаде се многу нормално. Така. Океј, тоа беше Винтерси. Покрај Северното море. Се гледаме од друго место. Чао, поздрав.